Предувавме нето со нето, па сепак испаѓаме дека сме најниски во регионот, заедно со Албанија и Косово, додека другите земји не претркаат, далеку се пред нас. Сега вака, многу е битно и Евростат, тоа е статистичка организација на Европската Унија, има најнови податоци за куповната моќ на минималната плата. Имајте, не е само за стандардот, ние живееме во Скопје, во Република Македонија, своите доходи најмногу ги трошиме тука, одиме и надвор некаде така. Многу е битна куповната моќ и постои податок според куповната моќ. Дали вие ќе поверувате дека според овие податоци минималната плата во Република Македонија има поголема куповна моќ во споредба со 10 земји на членки на Европската Унија? Значи 10 земји членки на Европската Унија, нашата минимална плата може да купи повеќе. Ево, ако сакате, ќе ви кажам, нека проверат гледачите, ги имам тука. Значи, според овие податоци, нашата минимална плата е еднаква со она на Турција, значи преведена во куповна моќ. Што можете со тие пари да купите? Затоа што имајте, во Скопје, не во центарот, во населбите може да поратите еспресо за 50, за 60 денари. Тоа го немате во Солун, го немате во Софија, го немате во Белград и слично. Значи, нашата минимална плата е повисока според тоа што може да се купи од таа во Португалија, повисока е таа во Грција, повисока е таа од Кипар, нашата минимална плата е повисока од минималната плата според куповната моќ од Малта, нашата минимална плата е повисока од минималната плата според куповната моќ од Унгарија, повисока од Словачка, повисока од Чешка, повисока од Бугарија, повисока од Латвија и од Естонија. Проверете, ова се податоци од Евростат. И секако е повисока и од Црна Гора, и од Србија, и од Албанија. Кај нас проблемот сами